денешната емисија ќе ги следите Милс вести од Македонија, локални вести од македонската заедница во Јужна Австралија, локални реклами и спонзори и 50-минутна програма од МТВ. Милс вести од Македонија. Проектот за рехабилитација и преструктурирање на трите најголеми хидросистеми во Македонија, Тиквеш, Брегалница и Полог, ќе започне да се реализира кон крајот на месец октомври годинава. Вкупната вредност на проектот е 32 милиони американски долари, од кои 12,5 се добиени од Светската банка. 7,5 милиони се добиени од Меѓународната банка за обнова и развој, а 12 милиони се неповратна помош од холандската влада. Во Агропод одресен на 11 септември отворен нов погон за изработка на макробиолошки исправна, здрава и еколошка храна за доенчиња. Опремата за погонот за детска храна на Агроплод во вредност од 1,1 милиони еки е набавена преку кредитот Пхаре. Во најголемата скопска фирма за производство на леб и бели печива, Житолукс, деновија ќе биде пуштен во погон нов силос, вреден 6 милиони марки, со капацитет за 20.000 тони пченица. Притоа ќе бидат вработени 60 нови работници и палетата на производи ќе се покачи на 228. По повод пуштањето во погон на новиот силос, е информирано дека ова предпријатие е скоро 90% приватизирано. Има 1800 вработени и прави годишен промет од околу 100 милиони марки. Според Комисијата на македонската влада за следење на вирусот на AIDS, во Македонија официјално се регистрирани 37 HIV позитивни лица. Од нив тројца се болни, 13 засега само се носители на вирусот, а останатите или умреле од ова заболување, или се иселиле од државата. Со оваа болест во Македонија најчесто е зафатена популацијата меѓу 25 и 35 годишна возраст, а начинот на пренесување на вирусот најчесто е хомосексуалност. Македонија во 21. век, со сите своји природни богатства, културни вредности, а пред се човечкиот потенцијал, за кусо време ќе го достигне нивото на вредна членка на Европската заедница. Македонија е членка на Партнерството за мир и тоа представува битен елемент за зачленување во НАТО, изјавил турскиот министер за одбрана Исмет Сегзин. На крајот на својата тридневна посета на Македонија, при што изразил целосна турска поддршка на македонската интенција за зачленување во НАТО. Председателот на македонскиот парламент, Тито Петковски, прими покана од председателот на грчкиот парламент за учество на конференцијата на председатели на парламентите на земјите на Југоисточна Европа, што ќе се одржи во Атина на 15. и 16. октомври. Председателот на Македонскиот олимписки комитет, Васил Тупурковски, наскоро треба да допатува во Австралија за да ги разгледа условите за сместување на македонските спортисти за олимпијадата што треба да се одржи 2000-та година во Сиднеј и за отварање така наречената македонска куќа. Оваа вест според Макфакс е објавена деновиве на радиоемисии на грчкиот јазик во Перт. Притоа, како што наведува агенцијата, се изразува протест поради доаѓањето на Тупурковски, бидејќи е автор на книги со антигрчка содржина. Исто така, грчката заедница во Австралија бара просторот каде што ќе бидат сместени спортистите да не го носи името македонска куќа, туку да се именува со одредницата Фирон. Двонеделните превирања во ВМРО ДПМНЕ на 13. септември го доживеа својот епилог со прифаќањето од страна на Централниот комитет на 18-члената листа за нов состав на извршниот комитет на партијата. Инаку седница на Централниот комитет на ВМРО ДПМНЕ го значи крајот на петицијата од 54 подписници за останување на Доста Димовска. Во новиот состав на извршниот комитет на ВМРО ДПМНЕ останува Доста Димовска, а нема место за Борис Мејковски, Александар Диневски и Чедо Радомирович, кој бара останување на Димовска заради пробугарска линија во ВМРО ДПМНЕ. Нови членови се Мартин Треневски и Димитар Димитров, поранешни министри во македонската влада. Никола Клюсев пак е именуван за председател на Советот на интелектуалците на ВМРО ДПМНЕ.
Бившиот генерален секретар на ВМРО ДПМН е Борис Мејковски и дел од извршниот комитет во оставка формирале одбор за спас на ВМРО ДПМН. Во првото сообщение до јавноста одборот го обвинил тандемот Георгиевски-Димовска за предаство на македонскиот народ, истакнувајќи дека сите членови и симпатизери на ВМРО ДПМН кои не се согласуваат со врховистичката големо-бугарска политика на актуелниот претседател Георгиевски, ке действуваат во рамките на овој одбор. Текстилното предпријатие Марели Трейд од Тетово од нова година ќе започне со изработка и испорака на спортска опрема преку афирмираната фирма Умбро за фудбалската репрезентација на Англија. Американскиот институт за трајни заедници на 12. септември представи 24 проекти за невладени организации од Македонија кои добиле помош во вкупна вредност од 100.000 американски долари. Проектите за кои се одобрени средствата се поврзани со заштита на животната средина во Македонија. Локални вести од македонската заедница. На 6. септември во Аделаид, со интонирање на австралиската и македонската химна, отпочна прославата на јубилејниот гала бал по повод 50 години од формирањето на македонската општина во Јужна Австралија, а воедно и денот на независноста на Република Македонија, 8. септември. Прославата ја отвори секретарот на Македонската општина, господинот Майкл Радин. Почитувани гости, драги сонародници, добро дојдовте вечерва на ова свеченост. Тоа е прославата на 50 годишнина на Македонската општина за Адлајд и Јужна Австралија. Како што слушнав од нашиот посебен гостин од Скопје, Македонија, господин Васил Зигуманов, кој, како што знаете сигурно, е секретар на Матицата на Иселеници од Македонија. Ова е, може би, прва ваква прослава што се одржува во дијаспората. На вистина, настанот вечерва е посебен и многу значаен и ние во управата на Обшината сме благодарни дека дојдовте да присутствувате вечерва, пошто без вас, без вашата подршка и без вашето учество, сигурно вакви убави манифестации неке можат да се одржат успешно. Поздравен говор во име на управата на Македонската општина за Аделаид и Јужна Австралија одржа председателот на општината господинот Ило Велов. Драги сонародници, драги македонци, гости и пријатели на Македонската општина. Кај што спомнав, драги сонародници, пред 50 години беа потешки работите. И јас кај ко мало дете и помнам првите постари пионири со какви маги и со какви болки желаја за нашата мајка Македонија. Им сакам да му благодарам лично јас кај што решија да направ 47 година организација и денес што стана македонска општина. Исто така се гордеам и со втората генерација што дојде од Македонија, што и продолжи желбите на цел македонски народ. Поздравен говор од име на прајм-министерот Џон Хауард, министерот за имиграција Филип Радак и федералната австралиска влада одржа членот на федералниот парламент госпоѓата Кристин Галес. Thank you very much for your invitation to attend the Macedonian community of Adelaide in South Australia's Jubilee 50 Gala Ball. Although the Prime Minister and the Minister for Immigration, Mr. Philip Radak, are unable to be present on this occasion, they are pleased to have the opportunity to send
their greetings to the Macedonian community and to all the patrons of this evening's function. Macedonian settlement has played a significant role in Australia's migration history. During the past 50 years, members of your community have established a reputation for their strong sense of cultural pride. Indeed, the common bond of your heritage finds expression in cultural events, such as tonight's evening ball, while the Macedonian community of Adelaide and South Australia plays an important role in providing localised cultural, social and welfare services to their members. Traditions, your early history of migration and your vibrant folkloric art, music and dance. Happy 50th birthday to you all, and may your next 50 years in Australia be just as successful. Во име на Матицата на иселениците од Македонија, господинот Васил Зигоманов, секретар на Матицата. Драги сонародници, почитувани браќи и сестри, ми причинува посебно задоволство што ми се укажа таа чест да можам од името на председателството на Матицата на иселениците од Македонија да присуствувам на овој несекојдневен и мислам дека прв ова таковид значи е јубилеј, кој што верувам дека нема да биде и последен. Посебно ми е драго што во оваа прилика овде и овој ваш јубилеј се, мислам, може дека може да се спојува со престојниот наш многозначен државен и национален празник 8 септември, кога Република Македонија ја доби својата самостојност и независност, а за која исто така колку ние во Републиката, толку и вие имате кои што живеете надвор од границите на Република Македонија, бидејќи и вие го дадовте вашиот глас, изјаснувајќи се за референдумот за самостојна и независна Република Македонија. Да живее Македонија, да живее македонскиот народ, да живее соработката помеѓу Македонија и Демократска Австралија. Како доказ на тоа што господинот Майкл кажа дека навистина Матицата од секогаш имала добра соработка со оваа општина и верувам и дека ќе има, председателството на Матицата на иселениците од Македонија доделува високи признанија за општини како што е вашата и други, било тоа да се спортски клубови или други асоциации. Во оваа прилика го поканувам подпредседателот на македонската општина за Делајт да му ја врачам златната плакета од Матицата на иселениците, која верувам дека ќе ги краси вашите трибини и ќе биде посрек за постигнување на уште поголеми успеси на вашата општина. Го молам подпредседателот да повели да ја прими плакетата. По повод на прославата пристигна и повеќе поздравни пораки. Ви пожелувам вашата јубилејна свеченост да мине во дух на пријателство, разбирање, сплотеност, продолжување на националните традиции, а истовремено и со негување на мултикултурното и мултиетничкото австралиско искуство. На сите македонки и македонци, им го честитам 8 септември, денот на независноста и самостојноста на нашата татковина Република Македонија. Председател на Република Македонија, Киро Глигоров. Ви упатувам искрени поздрави и желби за успешна и плодна работа на општината која е значаен чинител во организирањето и собирањето на македонците во Аделајд. Премиер на Република Македонија, Бранко Црвенковски. Од името на Собранието на Република Македонија и од моје име, ви упатувам искрени честитки за големиот јубилеј, со желба да истраете во негувањето на македонскиот дух, негувањето на вашето единство, на врските и љубовта кон татковината. Председател на Собранието на Република Македонија, Тито Петковски. Ви го честитаме 50 годишниот јубилеј од постојањето на македонската општина за Аделајд и Јужна Австралија. Воедно, на нашите сонародници на австралискиот континент
им го честитаме 8 септември, денот на републиката. Председател на Матицата на иселениците од Македонија, професор доктор Ѓорги Тоновски. Прославата продолжи длабоко во ноќта со песни и игри. Благодарност. Председавачот на Организационниот комитет за јубилеот 50 годишнината господинот Майкл Радин им се заблагодарува на сите присутни гости на свечаниот гала бал. Посебно ја користи оваа прилика да ја истакни својата благодарност до сите членови на Организационниот комитет, кои помогна во организирањето, а посебно оние помошници кои несебично го дадоа нивниот придонес на самиот ден. Ги известуваме учениците од Македонското училиште Свети Кирил и Методи дека часовите ќе се одржуваат во сабота од 9 до 11 часот предпладне во Парака Primary School и во недела од 5:30 часот попладне во културниот центар при македонската општина Финден. Фудбалскиот клуб Македонија Обединета ве поканува на 27 септември во 7:30 часот на вечер да дојдете на Presentation Night во Македонскиот дом.
Резервација можете да направите преку членовите на фудбалскиот клуб. Цената е 20 долари по особа. На 28 септември, после пладне, ќе се одржи пријателски надпревар помеѓу Македонија Обединета и Алтона Меджик Вардар од Мелбурн. Надпреварот ќе се одржи во Брама Лодж. Ве известуваме дека секоја недела од 10 часот до 11 часот предладне, Македонската православна црква Свети Наум Охридски Чудотворец ќе биде отворена за сите верници. Локални програми и спонзори. Нашите спонзори за првите 6 програми се: главен спонзор Mitanni Products. Другите спонзори се: Design Link, Marden Dry Cleaners, Beta Billiards, George, Spiritual Healer and Astrologer, Optimum Health Ayurveda, Audio Line, Macedonian Social Club Ilinden Incorporated. Покровители на програмата се Женската секција и Милс. Се бараат спонзори за следната серија од 6 програми. Вашите реклами ќе се прикажат во тек на оваа емисија, а исто така и неколку пати дневно во вонредовно време од станицата Ace TV. Ве молиме, доколку сте заинтересирани, да се јавите телефонски кај Стефан Костов на телефон 8443-6305 или кај координаторот на програмата Майкл Радин на телефон 8232-8499. Ви пожелуваме пријатно претладне со 50-минутната програма од MTV.
Sam te moram da me probija.
Macedonia. Accept the challenge to travel to the south of Europe, to the Balkans. That is to say, if you accept the challenge to find a country where nature, culture, and people coexist in a unique harmony, we invite you to take a short journey through the Republic of Macedonia. It is a country of contrasts, a country where past and present are intertwined, a country of high mountains, fertile valleys, a country of clear, pearl-like lakes. Through the centuries, on the territory of today's Republic of Macedonia, there have passed or have resided various peoples with different cultures. Each of them has left some traces visible until today, but also received authentic features of the Macedonian culture and tradition.
In this rather small area where Slavic literacy flourished, one can encounter remnants of the ancient world, the Orient, but also of European culture and arts. Covering a territory of 25,713 square meters in the heart of the Balkans, the Republic of Macedonia has slightly more than 2 million inhabitants who live in 1,700 settlements, of which 29 are towns. Let us then begin our journey. Small Balkan state with a parliamentary democracy is a city which takes you back into the past, but also into the future. After the catastrophic earthquake that struck the city in 1963. Throughout its history, it has been destroyed many times by different conquerors or catastrophes. Today, Skopje is a modern city and the administrative, economic, and cultural center of the Republic. Here, you may encounter the beautiful iconostasis in the Church of the Holy Salvation, but also paintings by Picasso. Travelling south in the western part of the country, apart from the canyon of the River Radica, which is a natural rarity, one can also encounter a man-made rarity, which rivals that of nature, the monastery of St. John of Bigor. First built in the 11th century and attracts the visitor with the architecture of its adjoining buildings and its iconostasis, the work of the famous Debar carvers from the 19th century.
Господу помолимся. Господу помолимся. Боже, милейший архиепископ и нашим Гавриилом, честный пресвитер, святый диакон, всем причи людей, Господу помолимся. Square kilometers of the crystal clear waters of the Lake of Ohrid hide within them an extremely rare flora and fauna. The lake owes its specificity to its being 700 meters above sea level. Sandy beaches, lots of sun, and, most of all, the ancient town of Ohrid, visited by guests from all over the world. Samuel, in 976, there were 365 churches. The enormous value of St. Sophia, St. John of Canio, St. Pantelimon, St. Nau, St. Clement, and others bear witness to the times when Ohrid was the seat of Slavic culture and literacy that led to the foundation of the first Slavic university. Thank you.
Besides Lake Ohrid, one can also discover the other lakes in Macedonia, the lakes of Prespa and Doiran, which are extremely attractive and interesting. Lake Prespa is separated from Lake Ohrid by Mount Galichitsa, which is an aerial spa, whereas the waters of Doiran are the warmest of all the lakes. It also contains a high percentage of iodium and is both a tourist and a sanatorium center. The numerous mountain ranges offer exquisite conditions for rest and recreation. Resorts of Popovashapka, Bistra, Krushevo, Belister, Bornikva, or Golak not only provide wonderful skiing facilities, but they're also ideal for recreation and the training of top sportsmen and women and sporting teams. Hikers and mountain climbers, we can recommend the southernmost mountain, which has alpine characteristics in Europe, Mount Pelister. Among other rarities this mountain abounds with are the white pine. In Macedonia, there are 8 spas where the thermal waters and the experience of medical experts may cure various diseases. Therefore, a large number of domestic and foreign tourists visit the spas in Deba, Strumitsa, Givgelia, and Katlanu. Its geographical location and specific configuration influence and determine the climate of Macedonia. In the south, the influence of the Mediterranean climate is strongly felt, whereas in the north, it is predominantly continental. Therefore, Macedonia has about 2,400 hours of sunshine per year. Such climatic conditions are suitable for the production of high-quality health food. Macedonia exports such food, either fresh or manufactured in its own facilities. Of expensive shops and boutiques would certainly not attract your interest as much as the old Macedonian markets and bazaars. The highly original ways of manufacturing various goods speak of a centuries-long tradition of crafts and trades in Macedonia. Thank you.
journey through the Republic of Macedonia is certainly unable to reveal all of its beauty. Therefore, it is a country challenging anyone who likes to make new discoveries.